Модернизмот во современата епоха инсистираше на апсолутна новина и ексклузивност, барање секое дело да биде различно и понеочекувано од претходните. Терминот модерно потекнува од латинскиот збор модо, што значи токму сега, значи она што е популарно и најважно во овој миг. Постмодернизмот се појави од потребата за отпор и олеснување од големиот притисок врз творците и публиката. Творците мораа да трагаат по нови форми кои ќе ги восхитат сите. Публиката мораше да се согласува и да ужива во она за што не беше подготвена. Карактеристиките на постмодернизмот се слободата, различноста, стремежот кон разбирање, дијалог, мултикултура, комуникација. Постмодернизмот е најизразит во архитектурата, сликарството, театарот, музиката и во сите уметности. Ставовите на постмодернистичката философија се изразуваат во слободниот дух, фрагментацијата, еклектизмот, иронијата. Етичките ставови на постмодерната се разбирањето, филозофијата на дијалог како основа за подлабоко согледување на светот, на другиот, на себе.